зборите зашто СДСМ излегува од седница. Ам си имаме политички партии, си имаме ставови, одредени работи на институционално насилство, немаме ние друг начин да го изразиме нашиот револт и солидарност. Тоа е избраниот начин и тоа е легитимен начин и вие сте напуштале и парламенти и совети, што сега така ласи кажеме овдека. Поентата која е, за да не навлегуваме никој зашто напушнал и што напушнал. Ние напуштањето го најавивме. Медиумите пишеа за тоа. Вие излеговте и рековте, затоа што опозицијата си ојде, не разговараме за овие две точки. Поминати се на комисии, целата процедура е завршена. Бараме да се вратат точките на дневен ред. И конкретно барање од советникот Станковски, имате предлог за проширување на дневниот ред со две точки и ќе се изјасниме сега кој е за тоа, кој е за не тоа. Никој не ви суди за ништо. Никој не ве обвини зашто сте останале на седница. Значи, имат некои работи кои сега не треба да ги мешаме. Да ги вратиме двете точки од урбанистичката сфера на дневен ред и да разговараме, ево, денеска сме сите тука во полн капацитет. Првото и второто, и она што беше изјавено дека не сме сакале да зборуваме за доловите, затоа сме ја напуштиле. Не, ја напуштивме заради револт и солидарност. И повторно, ево, сега кажеме, со општина Центар. Тука сме денеска и за долговите и за све она што го нарековте небулози, за све сме спремни да разговараме. Значи, нема тука ни судење, ни тужење, најискрено, најчесно, со најискрени намери. Тоа е нашиот денешен став.